На 15.000 метри квадратни во скопската населба Злокуќани се простира болницата Систина. Опремена е со најсовремен систем за медицински испитувања и болничко лекување. Систина постои веќе 10 години, а оваа година болницата стана партнер со групацијата на турски болници Аџибадем, со што се создаде можност за размена на знаење и искуства со медицинскиот тим на турскиот здравствен гигант. Доктор Слободан Лазаревски е во Систина уште од првиот ден. Тој е еден од основачите на болницата, која почна скромно, но амбициозно. Лазаревски е шеф на оделот за асистирана репродукција. За 10 години постоење, тој им помогнал на илјадници брачни партнери да станат родители. Почнаве, значи, 2001 година, септември. Значи, веќе имаме 10 годишно искуство. Меѓу првите почнавме и првите бебиња што се родија во Македонија по оваа вонтелесна постапка, значи зачнување надвор од телото на жената. Имаме, значи, 10 годишно искуство и досега имаме направено некаде околу 7-8 циклуси. Сега веќе се проширија. Во Македонија има уште неколку центри кои успешно работат. Еден период имавме и до 1000 случаи годишно, сега имаме негде околу 700 случаи. Тоа најмногу се должи на тоа што Фондот за здравствено осигурување ги ограничи средствата кои порано ги даваше, направи посебни комисии, малку потешко доаѓаат пациентите, иако има индикации, така е веројатно рестрикција на средствата има сега. Така да сега од 1% на 70% пациентки што се платја преку Фондот за здравствено осигурување и 30% приватно, дојдовме на 50-50%. Затоа има и редукција на пациентите и тоа го чувствуваат сите центри што живеат. Значи, имаме негде околу 700. Едно инвитро во болницата чини многу помалку во споредба со земјите во регионот и со европските држави. Ако Фондот за здравствено осигурување ги покрива трошоците, тогаш пациентите плаќаат само партиципација, доколку пациентите ја плаќаат целата сума. Тогаш едно инвитро чини од 1800 до 2000 евра, а истата цена е и за македонски и за странски државјани. Токму затоа во Систина има пациенти од секаде. Едно инвитро кај нас чини 80.000 денари, оди приватно, иначе ако е со фондот, ништо, само партиципација 100 евра плаѓаат, што е 1300 евра и може да кажеме дека зависно од возраста, од индикациите, од случајот, од состојбата на јајниците на жената и така, третманот која пациентката сама го набава, тоа се хормоните, чинат помеѓу 400 и 800 евра. Значи едно инвитро ви чинело околу 1800 до 2000 евра, што е далеку под чинењето на таквите пропостапки во познатите светски центри за ова асистирана репродукција. Немаме ние никаква поделба на странци наши, таа е таква е политиката од почеток на болницата, значи дефинитивно иста е потполно цената. И тоа е плюс еден фактор што доаѓаат кај нас, најефтини сме дефинитивно од сите соседи, да речеме, можам да ви кажам и фондот што плаќа во околните земја, камо ли приватно кога кошта. Значи, една Албанија е 2.500 евра, нас 1.300 не плаќа. Бугарија е 3.000 евра, Хрватска е 3.500 евра, Србија е негде околу 3.000 евра. Значи, све е дупло од нас. Сега замислете се колку е тоа приватно. Значи, исто така е. Ако е овде ка 2.000 евра, тамо сигурно приватно е 4.000 евра. Првите деца на доктор Лазаревски сега имаат 10 години. Вели дека е најголемо задоволство кога родителите, кои кога доаѓаат кај него се разочарани, а се заминуваат срекни. Се среднувам затоа што продолжава да доаѓа. Тука повеќе од нив и јас сум ги пораѓал и така. Така да имаме контакт, веќе се гледаме. Тоа е нешто што ја прави оваа работа убава. Навистина, тоа е успехот во оваа работа, е нешто што стварно му дава на човек така некоја чувство дека направил нешто во живота, дека е добро, дека е убаво све. Докторот им упатува и да напел на младите парови, да не чекаат премногу. Оти секој ден, секоја година е драгоцена, а шансите да добијат дете се намалуваат.
Da, treba što pobrzo. Znači, ja stalno, uopšte stapkata na neplodnost, na neplodni paravi va svetot rasta. Та е ради општата полиција, начинот на живот, стресот и така, многу фактори. Меѓутоа расте неверојатно. Вие ќе седнете на маса, ќе видите у кафич, три од пет пара имаат проблем со забременување со месеци. Значи, ако има организирана здравствена служба и ние се разбира кај помладите парови, после година и пол почуваме со анализи, тестирање и така натаму, третмани, а кај жените над 35 години, после 12 месеци. Значи, што побрзо треба да се видат диагностиката. Може да целата диагностика од 2-3 месеци да се заврши, зависно од циклусите на жената и да се постави права диагноза. Ако има услови, се оди со третмани што не захтеваат вака сложени процедури. Ако нема услови, веднаш да се оди на овие процедури, односно и другите процедури да не успеат за година дена се помине вака. Така да паровите ќе се дојдат на време и ќе успеат. Во Македонија законот за репродукција е полиберален во однос на другите земји, вели доктор Лазаревски. Дозволува многу можности за забременување, освен бебето да го роди сурогат мајка, бидејќи постои можност за злоупотреба на сурогат мајките, како на пример во Америка, кои практично го продаваат своето тело. Во Америка една јајна клетка чини од 1000 до 10.000 долари. Значи, може да замислите, зависи, тие се рекламираат со слика, девојките, учасат, бизнес. Бизнес. Тоа е чист бизнес. Замислите, без 10 клетки, редко има инвитро, е чист 100.000 евра е само. Млада девојка се рекламира, вакви очи, па, такви генови, не знам што, 10.000 евра е јајна клетка. И ќе извада 10, тоа е 100.000 долари. Исто е со сурогацијата, која жена би прифатила за некоја друга да носи, освен ако не е близко. Тоа сагам, ама се уште не, да, и тоа дискутиравме кога се правеше законот на тие округли маси, јас бев да се дозволи, меѓутоа тоа не помина и јас ги разбирам, ја сите што учествува, што беа повеќе против, дека тоа е сепак кај нас не се созрени услови и многу ќе се користи околу таа работа. Инаку знам многу мои пациентки кои станаа бремени во Грузија, во Ерменија, така се оваа донација. Дури им даваат и специјални влошки некои секој месец како да им расте стомакот, документи и така. Аджи Бадем Систина е бренд во македонското здравство. Во текот на следната година ќе се зголеми капацитетот со нови 9000 квадратни метри. Ќе бидат наменети за педиатриска болница, со што најавуваат дека ќе посветат целосна грижа за најмладите пациенти.